телевизија и оваа година за Европското ракометно првенство за мажи со своја специјална емисија посветена токму на сите љубители на ракометот. Нашиот колега Зоран Мишевски и овој пат директно од Хрватска ги пушташе сите информации и секако сите вести поврзани токму со ракометот со самите надпревари. Па ете колега, кои се твоите впечатоци од годинешното издание токму на првенството? Подобро едно првенство кое што беше некаде според очекувањата генерални на ракометната јавност, па и на македонската, која што секогаш има високи очекувања. Основната цел ја остваривме, пласман во втората фаза. Тоа го надградивме со три пренесени бода. Трите порази од Вараждин помалку го рушат впечатокот кој што беше направен, и тоа 11-то место кое што по мене не го заслуживме, бидејќи тоа е начинот на бодување. Нашиот реален пласман беше тука некаде околу 7-8-9-то место. Но најбитно за мене е што нацијата цел јануари пулсираше со ракометната репрезентација. Со мали исклучоци ракометарите го дадоа максимумот на секој надпревар. Скапо ја продадоа кожата против оние кои што се посилни. Главно ги добија надпреварите кои што од нив се очекува. Жалиме најмногу за мечот против Чешка, кој што е практично дуел на една равноправна селекција со нашата, ако не и инфериорна, што се покажало во минатото, но не и денес. Жалиме и за начинот на кој што се одвиваше мечот, бидејќи имавме легитимна можност да триумфираме дури и без нашиот повреден капитен Кирил Лазаров, но ете, склоп на многу околности ни го сврте грбот, помалку и самите сме се виновни, но и срекните околности, несрекните околности, тоа е тоа. Значи да се биде тука меѓу 16-те најдобри само по себе е успех. Прашање дали ќе си го дозволиме тој луксус секоја година да гледаме Европски светско првенство со наша селекција во иднина, но ми се чини дека треба да спласнат помалку чувствата и емоциите, па потоа ќе видиме што се сме пропуштили, бидејќи навистина ова беше шанса да го повториме петото место од Србија. Кој според тебе може би се издвои токму на овие надпревари, ново учество на Европското првенство? Ете, ние може да го истакнеме како битолчанец, нели Филип Кузмановски? Па што се однесува индивидуално до нашата репрезентација, ми се чини дека голем дел од мечевите игравме тимски. Многу заслуги му се припишуваат на Рауд Гонзалес, кој што кај јавноста најде на одобрување, како еден веќе респектабилен стручњак, кој што минатата година беше прогласен за најдобар тренер во Европа. Па не знам, индивидуалци, статистиката вели дека Талески и Кузмановски напредуваа, дека Митревски имаше извореден турнир, дека може би и заслужи некоја минута повеќе. Меѓутоа, тоа е специфичен избор што се насува до селекторите и до голманската позиција. Миркуловски се трошеше, Стојлов одигра фантастичен турнир и во одбрана и во напад. Штета за капитенот Лазаров. Многу се даде во колективна улога на овој турнир. Неверојатно играше за екипата и ако беше здрав, сигурно тоа ќе беше друга песна, но мислам дека треба бргу да го заборавиме турнирот и да се насочиме кон баражот. Ја добивме Романија. Не е невозможно да играме на светското првенство. Каква беше атмосферата во самите сали? Нели македонската репрезентација играше во Загреб и во Вараждин? Број навивачи токму од не само од сите градови од Македонија, пред се од Битола. Со автобуси се организира и уште од првиот надпревар беа да ги бодрат токму нашите ракометари. Како беше таму? Па фалангата беше вистински хит и неутралните љубители на ракометот и самите хрвати кои што не седат ракомет, кои што ги забележуваа нашите луѓе низ улици, на плоштади, во фанзоната, пред арена во Загреб, беа одушевени од стилот, пасијата, луѓе поминале преку 1000 километри да дојдат да ја бодрат својата репрезентација. Знаете, во Хрватска ракометот е популарен, но не е спорт бројден, не е како што е ракометот кај нас. Па така, видовме и многу празни места кога не игра Хрватска, видовме финале со полупразна сала. Така да, исто така се буне ако ви играше репрезентацијата нивна во Загреб, па немаше ни публика. Да. Нашата навивачка група, нашите навивачи од цела Македонија и од Хрватска, од околните земји, повторно ја оправда улогата, беа фантастични. Значи, не знам, тешко се споредуваат ракометните љубители од Македонија со некои други. Словенците ги имаше во голем број, но не навиваа така. Сите останати, немав можност да ги гледам унгарците во Вараждин, брзо испадна, ни ми е исто така близко и се очекуваше голем број на унгарски фанови, но направивме еден кут што се одесува до навивачите. Битолчан имаше многу, како и секогаш овај град на ракометот, сите се поистоветуваат со репрезентацијата, пасионирано навиваат,
Имаше многу кои што го седеа првиот круг, многу кои дојдоа потоа. Турнирот е релативно долг, не може секој да си дозволи заради работните обврски да остане две недели, но убаво беше да се видат толку многу македонски луѓе и низ Загреб, и Варадин, и во салите. Така, какво е чувството да се биде новинар? Нели нашата телевизија навремено ги добиваше сите информации и ги споделувавме со нашите гледачи? Какво е чувството да се биде новинар токму кога македонска репрезентација, македонски тим настапува некаде, затоа што нели знаеме нашиот колега Зоран Мишевски ги прати бројните надпревари од полето на спортот на секаде низ светот? Па има голема разлика, бидејќи на оние надпревари на кои што не играме, најчесто сум сам или пак имаме само уште некој новинар, а сега имаше една група од 40 македонски новинари, сниматели, фотографи, техничари, луѓе кои што работат на проектот Европско првенство. Многу е поразлично, поинаку е во пресцентарот, поинаку е на трибина, на тренизите на нашата репрезентација, на официјалните брифинзи, поинаку не гледа организаторот, мислеше дека е веќе знае што значи Македонија за ракометна Европа. И задоволството е големо, има и изобилство на работа, меѓутоа, кога Македонија настапува, тогаш нема замор, нема проблеми и секоја информација е драгоцена. Верувате, поно што споредувавме, никој не известува така детално, така страстено како што ние известуваме за нашата ракометна репрезентација, или пак како споредуваме, тоа тие го прават за фудбалските репрезентации, бидејќи фудбалот е спорт вреден глобално. Ние, кога игра ракометната репрезентација, сите сме селектори, сите сме наведачи. Од една страна и добро е да е така. Така, тоа е таа пасионираност, тоа е таа позитивна енергија, посебно кај нашиот колега Зоран Мишевски. Мишевски, благодарам за учеството во ритмот на градот, се дружиме и понатаму.